А вакцина која не е признаена од СЗО и ЕМА, мислам дека тука луѓето генерално се интересираат за вакцините на Синофарм и на Синовак, кои моментално не се одобрени од СЗО и ЕМА, али не дека не се одобрени поради помал квалитет, туку бидејќи документацијата тековно се разгледува и мислам дека за многу брзо време, барем вакцината на Синофарм, а и вакцината на Синовак најверојатно ќе бидат одобрени од Европската агенција за лекови и од Светската здравствена организација, така да мислам дека проблемот е повеќе со документацијата, бидејќи овие комисии постојано бараат разни типови на детална документација која им е потребна за објективно да ги разгледаат ефектите и ефикасноста и безбедноста на една вакцина, но многу други здравствени агенции за лекови ги имаат признато овие вакцини и мислам дека има доволно информации моментално кои донекаде ја гарантираат и ефикасноста и безбедноста од вакцината на Синофарм како